Рек Битола почна повторно со производство на струја. Посинокешниот пожар кој го зафати третиот блок во комбинатот, рано утрово во погон е ставен блок 1. Трафостаницата според информациите на ТВ24 е изгорена до темел, па за повторно ставање во функција на третиот блок потребна е најмалку една година. Причините за пожарот според неофицијални информации е 40 години стариот изолатор на трансформаторот. По пожарот Рек Битола извесен период не произведувала струја. Во текот на ноќта струја се влечела од европската мрежа. Губитокот на електрична енергија по вчерашната хаварија според информациите е само треба да го покрие со купување струја. Директорот на МЕПСО Куштрим Рамадани вели земјава е зависна од увоз на струја. За сега според него нема отстапување во мрежата, но стабилноста ќе зависи од тоа дали ЕСМ ќе го покрие губитокот. Домашното производство е тоа што е. Ви кажав пак, повторувам дека согласно информациите од ЕСМ нашле некои количини за покривање на ова загуба што ја имаме како по основ на испадот на блок 3. Така да од понеделник наводно ќе набавеле уште повеќе. И ако успеат да набават, значи мрежата те останува стабилна. Синокешниот пожар дополнително ја искомплицира состојбата со енергетската криза во земјава. За тоа дали ова ќе влијае на цената на струјата за домакинствата до но и по нова година, одговор нема. Надлежните си ја префрлаа топката едни на други. Очекувањата се владата во вторник да прогласи кризна енергетска состојба и до крајот на неделата да бидат исплатени средства на МЕПСО и ЕСМ. Од тоа, според Рамадани, ќе зависат последиците од кризата по домакинствата. По нова година, ви кажав, зависи колку средства ќе се префрлат од владата. Ние имаме криза не само кај нас, него во цела Европа и скоро цел свет. Така да нема потреба да се срамиме од тоа. Ако владата ни помогне, значи ќе се ублажат последиците од оваа криза. Откако надлежните извршија увид официјално причините за пожарот, допрва ќе се утврдуваат. Од ЕСМ денеска испратија само соопштение до медиумите. Со оглед на тоа што оштетувањето на трансформаторот на блок 3 е од поголеми размери, истиот одреден период нема да биде во можност да биде приклучен во производниот систем. Надлежните спасот од енергетската криза го гледаат во активирање на сите домашни капацитети. Освен блок 1, кој во моментот работи во Рек Битола, блок 2 е во ремонт кој се очекува да заврши следната недела. Од декември треба да стартува и ТЕЦ Осломеј, а сценарио се прави и за ТЕЦ Неготино. А од предизвесен период во функција е ставена и хидроелектраната Маврово. По синокешниот пожар активирани се и останатите капацитети на АДО ЕСМ, хидроелектраните Црн Дрим, Треска и Тиквеш, гасната електрана, енергетика Скопје и ветерниот парк Богданци, чиј капацитет на производство на струја сепак не е доволен.